Почитувани гледачи, добре дојдовте. Денес вторник со нови информации. Се надевам дека сте во добро расположение, бидејќи овие неколку минути се резервирани за вашето здравје. Останете на оваа фреквенција. Животот со себе носи падови и успеси. А со сето тоа, вознемиреност, па дури и солзи. Но плачењето ја подобрува вашата психичка и физичка состојба. Ајде да дознаеме повеќе. Можете ли да се подсетите кога последен пат сте плачеле? Повеќето луѓе сметаат дека плачењето е знак на емотивна слабост. Меѓутоа, соочувањето со собствените емоции бара многу сила во форма на лична ранливост. Дали некогаш, додека солзите ви течат по образите и ви го замаглуваат погледот, сте се запрашале кои се физичките и емоционалните предности на таа безпомошна состојба? Земете марамче со себе и слушнете за изненадувачките предности на плачењето. Плачењето ги ослободува токсините. Познато е дека плачењето има и физички и ментален учинок на чистење. Солзите му помагаат на телото да се ослободи од хормонот на стресот, познат како кортизол. Токму, како и при другите екзокрини процеси, како што се мокрењето, издишувањето, потењето и при плачењето, телото се ослободува од отровните материи. Болката се намалува од протеинот пролактин, а главни хемиски состојки на емоционалните солзи адренокортикотропните хормони. Плачењето го подобрува и видот. Потврдено е дека солзите од солзните жлезди го бистрат нашиот поглед и ги подмачкуваат капаците и очните јаболка. Погледот може да стане матен кога очната слузокожа е дехидрирана. Солзите ја одражуваат влажноста на површината на очите и ја плакнат од прашината. Плачењето пак ја одражува хидратацијата на слузокожата. Плачењето ги уништува бактериите. Плачењето може да биде добар начин за ослободување од бактерии, бидејќи солзите содржат лизозим. Тоа е ензим што има противвоспалително дејство. Тој се наоѓа и во спермата, мајчиното млеко, во лигите и ги уништува речиси 90% од сите видови бактерии во рок од само 10 минути. Плачењето го подобрува расположението. Солзите го подобруваат нашето расположение подобро од кој било антидепресив. Студијата од 2008 година на Универзитетот во Јужна Флорида открила дека 90% од луѓето кои плачеле во стресни ситуации почувствувале значително олеснување и подобрено расположение. Поединците со анксиозно нарушување помалку ги доживувале позитивните ефекти од плачењето. Плачењето ќе ве ослободи од стресот. Дури кога околностите и натаму остануваат исти, доброто исплакување овозможува чувство на олеснување. Општо е познато дека при плачењето се ослободува хормонот на стресот или токсините од телото, со што значително се намалува напнатоста. Плачењето е сигурен и ефектен начин за справување со стресот и обезбедува емоционално ослободување од негативните чувства, фрустрации и секако стресот. Плачењето ја подобрува комуникацијата. Плачењето може да го принесе она што не може да се изрази со зборови, особено во некаква врска. Плачењето може да ја смири кавгата и да го истакне она што не е изразено со зборови или едноставно да го нагласи значењето на чувствата што стојат за диалогот. Затоа, слободно можеме да заклучиме. Доброто плачење може да не исцели и физички и психички. Живееме во време кога стресот е најголема појава и затоа не можеме да ја избегнеме, но природата сепак е на ваша страна. Во следниот прилог неколку билки кои можат да ги смират нервите. Живееме во време кога стресот е секојдневна појава и речиси е невозможно да го избегнеме. Но природата секогаш е на наша страна, а се што треба да направиме е да ја запознаеме подобро и да ги искористиме благодетите што таа ни ги нуди. Ова се петте неверојатни билки кои ги чуваат нервите и гарантираат мирен сон. Анасон.
Тоа е билка со карактеристичен мирис и сладок вкус, а се користи како зачин или чај. Содржи етерични масла, белковини и шеќер. Оваа билка е совршена за опуштање. Ги смирува нервите, ја намалува подуеноста, а се препорачува и при болни менструални циклуси. Следната билка е кантарион. Тој помага при проблеми со спиењето и концентрацијата, например, во пубертетот или за време на менопаузата. Со векови се користи во облик на чај за третирање на депресивна состојба, потиштеност и анксиозност. Со црвеното масло на оваа билка се лечат рани, повреди, изгореници, како и разни иритации на кожата. Копарот пак е медитеранска билка која делува на системот на варење. Ја намалува надоеноста и воопшто сите стомачни проблеми. Топол чај од копар со мед го опушта и го смирува организмот на оние кои патат од несуница или стрес. Есенцијалните масла содржат активни материи кои имаат навистина смирувачко дејство. Следната билка е лавандата. Поради пријатниот мирис и лековитоста на чајот од цветовите, оваа билка има широка примена. Представува традиционален лек за смирување и за главоболка. Цветот на лавандата делува и против настинки и инфекции на дишните патишта. Лавандата ги отстранува штетните материи од организмот и не прави полесни и поопуштени. Лимонова трева. Чајот од оваа билка позитивно делува на психата. Се користи во стресни и депресивни состојби, а помага и при нередовни менструални циклуси предизвикани од стрес, како и при главоболки предизвикани поради нервоза. Го подобрува памтењето и помага во борбата против депресијата. Багремот, односно багремовите влакна, помагат во одржувањето на шеќер во крвта и заштита од диабетес, но исто така нудат и одредени здравствени придобивки. Значењето и употребата ги слушаме од следниот прилог. Придобивките од растителните влакна од багремот. Познати и како арапска гума, влакната од багремот се познати по бројните здравствени придобивки. Благодарение на големото количество на растворливи влакна, багремот се смета дека помага во одржувањето на нивото на холестерол, го одржува шекерот во крвта и заштитува од диабетес. Се користи во третманот на дигестивни нарушувања, вклучувајќи го и сидромот на иритирани црева. Овие диетални влакна се растворливи во вода и формираат геловидна субстанца во цревата. Влакната на багремот се смета дека го намалуваат апетитот и помагаат во слабеењето, го намалуваат во спалението и облажуваат конституцијата и диаријата. Иако многу малку студии до сега ги тестирале здравствените ефекти на багремот, сепак постојат докази дека багремовите влакна нудат одредени здравствени придобивки. Прелиминарните студии сугерираат дека влакната од багремот можат да помогнат во одржување на холестерол во крвта на оптимално ниво. Во еден извештај од 2009 година, истражувачите ги анализирале достапните истражувања на оваа тема и откриле дека растителните влакна на багремот го намалуваат нивото на холестерол кај стаорците. Растителните влакна од багремот можат да помогнат во заштитата на одредени компликации кои се поврзани со диабетесот. Растителните влакна од багремот можат да помогнат во заштитата на одредени компликации поврзани со диабетесот, според студија спроведена врз животни, објавена во 2012 година. Во тестовите на гловци со диабетис, научниците тврдат дека третманите со растителни влакна од багрем помогнале да им се намали крвниот притисок. Авторите на студијата сугерираат дека влакната од багремот можат да ги заштитат пациентите болни од диабетис, од диабетската нефропатија, вид на оштетување на бубрезите. Но сепак, друга научна студија, исто така спроведена врз животни, укажува дека влакната од багремот можат да помогнат во заштита на црниот дроб,
од оштетување поради консумирање на лек што се користи за ослободување од болки. Например, студија од 2003 година открива дека лекувањето на глувците со влакна од багрем, предавањето на ацетаминофен на заморчињата помага во заштитата на нивниот црн дроб од токсичните последици од лекот. Според авторите на студијата, растителните влакна од багремот исто така можат да помогнат во справувањето со оштетувањата на црниот дроб, намалувајќи го оксидативниот стрес. Поради недостаток на истражувања, малку се знае за безбедноста на долготрајната употреба на влакната од багремот. Консумирањето на големи количества на растителни влакна од било кој вид во краток временски период може да предизвика голем број на несакани последици, вклучувајќи гасови, подуеност и грчеви. Поради тоа, важно е постепено да се зголемува количеството на растителни влакна од багрем што треба да се консумира. Суплементите не се строго тестирани за безбедност и поради фактот дека податоците во исхраната се во голема мера нерегулирани. Содржината на некои производи може да се разликува од она што е нагласено на амбалажата. Но исто така, имајте во знаење дека безбедноста на суплементите кај бремените жени, мајките што дојат, децата и пациентите со одредени диагнози или кои земаат лекови не е потврдена. Но затоа пак, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт пред да започнете со употреба на суплементите кои што во себе содржат багрем. Верувам дека некогаш сите од вас сте пробале да исплетете нешто. Сепак, тоа е вешпа, но е интересно хоби за медитација и концентрација. Но еве и за вас една убава вест. Плетењето е јога за мозокот. А да дознаеме зошто. Ритмичкото темпо на плетење си ја врши својата работа. А за време на оваа интересна работа, личноста како да паѓа во транс. Рацете се зафатени. Главата е ослободена од непотребни мисли, а свеста е во стабилната состојба на рамнотежа. Плетењето е контемплативна пракса на медитација и концентрација, хоби што ги собира милиони жени ширум светот. Неврологијата го призна плетењето за нова јога. Ете толку е силно влијанието на оваа работа за нејзините љубители. Јога за мозокот. Звучи фасцинантно, нели? За време на една студија во која учествувале над 4000 учесници, љубители на плетењето од целиот свет, се докажало дека за време на плетењето многу често се јавувала состојба на среќа. Релаксацијата, ослободувањето од стрес, чувството на самореализација стануваат достапни за луѓето кои се занимаваат со изработка на ваков артефакт. Дали сте знаеле дека ако плетите барем три пати во неделата, нивото на анксиозност и стрес значително ќе се намали? Тоа неверојатно делува на емоционалната сфера. Има ефект на смирување и придонесува за долго очекувано чувство на рамнотежа. Исто така, ќе чувствувате позитивни промени во различните области на животот. Еве некои придобивки од плетењето. Ја подобрува менталната состојба, ги решава проблемите со менталното здравје, а се зголемуваат вашите духовни ресурси. Вниманието и концентрацијата ќе станат ваш постојан придружник. Развојот на фината моторика, а новостекнатите способности ќе ви овозможат да работите домашна задача, за која предходно немавте волја. Креативноста ќе се развива и ќе ве радуваат неочекуваните настани. Самопроценката ќе постигне ново ниво, чувство на гордост за добро завршена работа и сигурност во својата сила, а освен тоа, ќе имате и поголема самодоверба. Едноставен начин да се развие трпение и упорност. Ништо нема да ве исфрли од рамнотежа. Меморијата ќе се подобри, а вашиот мозок ќе работи многу побрзо. Овие предности што ги дава плетењето не може да се споредат со ништо што го пружаат другите хобија.
многу научници веруваат дека плетењето им помага на жените во староста да останат смирени и да продолжат со животот. Депресијата и анксиозноста може да се победат со помош на плетењето, а во тешки времиња ова хоби ќе стане спас од разни грижи. Предолго седење. Вашиот душек е премногу стар. Седете во неправилна положба, се само дел од секојдневните навики кои може да предизвикаат болки во гребот. Од следниот прилог дознаваме нешто повеќе. Појавата на болки во гребот е една од најчестите поплаки на возрастните луѓе. Причините може да бидат различни и врз некој од нив не можете да влијаете. Но постојат неколку секојдневни навики кои предизвикуваат болки во гребот, а за кои може да преземете нешто. Предолго седење. Денешниот начин на живот врзува многу луѓе за столица. Дали тоа се случува поради работата, поради задоволството од користење на компјутер или поради мразеливост, не е важно. Седењето е голем непријател на гребот, затоа што создава за 40% поголем притисок врз гръбниот столб во споредба со стоењето. Плус тоа, ретки се оние кои внимаваат да седат во правилната положба. Како да си помогнете? На секој половина час седење, правете пауза од 1 до 2 минути. Станете и истегнете се. Прошетајте околу собата и потоа вратете се пак на столчето. Додека седите, внимавајте главата да ви биде исправена. Ушите да ви бидат во иста линија со рамената, а не наведната нанапред како што прават многумина. Обожавате високи подпетици или рамни чевли? Ако сте обожавателка на високите подпетици, најверојатно ќе страдате од болки во грбот. Високите подпетици предизвикуваат свиткување на грбот и ги натоваруваат грбните мускули. Уште повеќе ќе ја влошите состојбата ако носите сандали. Кога носите сандали, ногата е понестабилна, па тежината се распределува нерамномеро. Но и рамните чевли не се најдобра опција. Поновите истражувања покажуваат дека модата за носење на балетанки или апостолки предизвикува почеста појава на болки во грбот. Како да си помогнете? Сето ова не значи дека треба да ги заборавиме високите подпетици или пак модерните балетанки кои ги носеме во другите сезони. Единствено, треба да внимавате да не ги носите секојдневно и постојано. Високите подпетици до 5 см не се толку штетни. Кога треба да пешачите на поголемо растојание, носете удобни чевли или патики кои ќе ви ја држат ногата стабилна. Користете влошки во чевлите кои не ви се удобни. Во вашата чанта може да се најде од се по нешто. Жените имаат лоша навика со себе да носат апсолутно се. И ставаат во чантата, онолку работи колку што собира во неа. Кога носите тешка чанта, немате баланс и едното рамо останува погоре од другото. Така вашиот грб се искривува. Секојдневното носење на тешка чанта несомнено ќе предизвика болки во грбот по известно време. Како да си помогнете? Тежината на чантата не треба да биде поголема од 10% од вашата телесна тежина. Извадете ги сите работи кои не ви се потребни и земете го само најнеопходното. Често префрлувајте ја чантата од едното на другото рамо, за тежината да не паѓа само на едната страна. Постојано правите стомачни вежби. Желбата за рамен стомак принудува многу жени секојдневно да прават вежби за стомачните мускули. Но кога правите стомачни вежби, рбетот се искривува во форма на буквата С. И ако вежбате подолг период, основно само вакви вежби ќе завршите со болки во грбот. Како да си помогнете? Ова не значи дека треба да се откажете од вежбите за стомачни мускули. Едноставно, овие вежби нека бидат дел од една посложена промена за вежбање која што ќе вклучува вежби и за другите делови од телото. Стомачните вежби, всушност, многу малку придонесуваат да имате рамен стомак. Потребно е да практикувате кардио вежби, за да можете да го отстраните непосакуваниот вишок. Вашиот душек е премногу стар или спиете во неправилна положба. Ако чувствувате болка во грбот и не можете да ја откриете причината,
размислете добро колку е стар душекот на кој што спиете и во каква положба најчесто спиете. Како да си помогнете? Експертите советуваат душиците да се менуваат на секој 10 години. Избирајте душек кој не е премногу мек или премногу тврд. Многу е распространето мислењето дека тврдите душеци се подобри, но ако душекот е премногу тврд, може да го зголеми притисокот врз грбниот столб и да ја влоши болката. Спиите на грб или, доколку ви е поудобно, спиите на едната страна, но држете ги нозете подсвиткани во колената. Немојте да спиете на стомак, особено ако вашиот душек е мек. Не се релаксирате доволно. Стресот може да предизвика главоболки, болки во вратот, но и болки во грбот. Ако сте постојано напнати и под стрес, мускулите на вратот и грбот се стегаат и ако не се релаксирате често, можат да се појават болки во грбот. Како да си помогнете? Идентификувајте го стресот како причина за појава на болките. Тоа е првиот чекор. Потоа релаксирајте се. Правете работи што ве опуштаат. Вежбајте, растегнувајте ги мускулите, смејте се со друштво, читајте убава книга или пак слушајте музика. Ви благодарам за вниманието. Се гледаме утре со корисни и нови совети. И не заборавајте, здравјето пред се, пријатно!